Dobro večer, početovani dame i gospodo, ljubitelji na sportot. Svijekoj četvrtog razgovaramo za ono što je spored mene najvažno. Posle politika vam može, iako već mi se čini da je preko glava od tije raboti. Svega malo ti se osvrneme na sportot, ne li isto tako nešto što go preokupira vaše to vnimanje. Kako i da je, denes tije razgovaramo za futbolot, и особено за втората лига, бидејќи таму станува се поинтересно. Заврши првиот дел од првенството, останува уште оној пролетниот да се доигра. Прв е во втората лига, значи Велес, Борец, а мој вечерашен гост е тренерот на Борец, еден од, според мене, најдобрите млади стручњаци во држава, човек пред кого стои голема тренерска иднина и перспектива. И ако продолжи вака, многу брзо се чини ќе увидиме во една друга улога, како и да ќе разговараме во текот на емисијата и за тоа, како да го представам, мој вечерашен гостин е Горост Михайлов. Се извинувам, Горост, добро вечер, јас нема да ти се да ти пресирам, се знаеме многу одамна. Ти те замолам малко, ете, поинтимно да биде се ова. И прво честитки за својата прво место на Борец. Влегувате со големи шанси напролет. Како од твој аспект изгледат работи во Пред се, поздрав до сите гледачи на ТВ Сонце и на убавите зборови упатени од твоја страна кон мене. Секако дека ми ласка и ќе се потрудам тие твои зборови да ги оправдам што се вели и на терен. Веќе го правиш тоа, мислам, без оглед на секаква ситуацијата, нели беше и на страна, имаш и интернационално искуство позади себе, иако не, мислам, влога на прв тренер, меѓутоа имаш богато интернационално искуство. И па, благодарение на тоа што имав, почнав кариерата што се вели како самостоен тренер, нормално со тие почетоци во Исланд, кога бев во младите категории, па координатор на фудбалска школа, па тренер таму на женскиот фудбал, па дојдов овде во Македонија, па работев како тренер главен што се вели од стручниот штаб, па потоа заминав со Ѓоко Хаджиевски, па пак имав тука кариера во Македонија како тренер независен, па во Босна освојување купот со Тетекс, Пелистер, па повторно со Хаджиевски, повторно се вратив во Македонија, овој пат во Борец како што и самиот кажа. Се сеќам на нашата последна емисија пред точно 6 месеци кога бев гостин, кога се вратив од Обединетите Арапски Емирати со Бајевски, кога бевме тука гости за емисијата пред светскиот шампионат. Поздрав до Бајевски, само да не заборавам. Да, поздрав до Бајевски и сите љубители на фудбалот во Македонија воедно ги поздравувам оваа прилика. И тогаш не бев се уште определен што како ќе биде, меѓутоа најверојатно откај тебе во емисија ете ми се отвараат вратите и имав таа прилика и шанса да ме постават за тренер на фудбалскиот клуб Борец, каде што настапуваат во втората лига. Знаеме Борец дека минатата година дојде до оној бараш надпревар, каде што во еден надпревар од победа загуби. И остана во втората лига, победа остана во првата лига, се нафатив за тој проект, проект кој што е спонзориран од страна на господинот Кочо Ангјушев, кој што е спонзор на клубот и на фудбалскиот клуб Борец, и благодарение на него сме секако големи заслуги на него, до мојот стручен тим, Ане Темелков и Кире Манев, кои што соработуваат со мене. Направивме една убава приказна, значи целта ни беше, дури последниве недели правевме мове, доколку некој ни понудил на почетокот од сезоната дека да бидеме два бода први пред останатите, со две раце, дури со нозе би подпишале. Меѓутоа, ние направивме на вистина една фантастична серија, каде што на 14 надпревари имавме 12 победи, еден нерешен и загубивме само еден надпревар со една импозантна гол разлика. И мене што ме особено радува, дека историјата за Борец е богата од 1919 година, па еве до ден денеска, значи следната година 100 години, ја верувам дека со Борец и со таа годишнина ќе влеземе во првата лига, сепак како што велиме ние, нивата е се уште долга, има уште 13 надпревари, многу е потежок што се вели пролетниот отколку есенскиот дел, жаргонски кажано во фудбалските кругови. И верувам дека ќе успееме во таа намера и ме радува тоа што на последниот надпревар против Тиквеш, во еден навистина динамичен фудбалски надпревар, во кој што заслужено победивме со 1:0,
публиката која што нарекуваат, публика која што тешко навива и ги поддржува своите симпатизери во Велес, меѓутоа на вистина кои играат фудбал стојат константно зад нив, стана и во една френетична атмосфера, аплауз ги награди момците, нормално и нас сите, и драго ми е што видоа дека на вистина Велес заслужува со условите кои што ги располагаме да после 18 години, ако не се лажам, 2001 повторно биде член во првата сојузна фудбалска лига на Македонија. Колку бодови рече веќе пред вториот? Па добро, од 42 бода ние имаме 37 бода, од вториот конкурент Тиквеш бегаме 8 бода, од Кожов 9, а од Китго и Брегалница кој што влегува пред почетокот на овој шампионат, морам да кажам, со многу високи дострели и многу големи амбиции, дури ако ќе упоротебам еден збор, може би не е соодветен, меѓутоа, така отмено и преамбициозно ние ќе бидеме, меѓутоа на терен се покажа дека ние сме тие кои што во моментот, и ако не се лажам, меморијата ме служи дека 11 или 12 бодови бегаме пред Китго и пред Брегалница. 8 бода. 8 бода пред нас, имаше 13 кола, тие 6 или 7 играте дома. Да, тука е предноста наша, меѓутоа сега ќе ви кажам една работа, перо, на пример, фудбалската јавност, значи ние не се оптоваруваме против кого играме. Значи секој надпревар за нас е битен, ја од играчите не барам победа, туку барам 3 бода. Значи знаеме дека бодовите се тие и статусот на табелата се тие кои што се оствари сликата на тоа колку си ти добар или ти си лош. Меѓутоа мене ме радува еден податок што навистина ние играме еден добар фудбал. На пример, каде што ви реков и предмалку дека публиката го прифати стилот, играме еден атрактивен фудбал, секоја за гол повеќе, што впрочем зборат и резултатите кои што ги постигнуваме, бидејќи една Брегалница во Штипје победивме 2-0 на домашен терен, што се вели без тројца стандардни фудбалери ги победивме 3-2. Тиквеш надпреварот го одложивме поради настап на двајца тројца играчи кои што играат за младите репрезентации U19 и U21. Го одложивме, па Горас го сакал надпреварот да го игра потоа за да ги има сите тие играчи на збир. Меѓутоа правилата колку што налагаат доколку си побараш, бидејќи тие се млади играчи кои што играат и стандардно во првата екипа, ние добивме да се преигра овој надпревар и да се игра после завршување на регуларниот тек на шампионатот на 1 декември. И токму тој играч кој што игра за тие млади категории го постигне и голот 1-0 Колевски. Сега мислам дека со ова кажа все. Поборник си, како што знам, на офанзивен футбол, правиш тактика пред секој надпревар или ја играш својата игра, па нека мисли противникот за тебе? Па видете, во зависност од тоа со кој противник играме, така и се подготвуваме за секој надпревар, значи го анализираме детално секој противник. Дури другите ми велат како толку ги познаваш и фудбалерите, само можеби по презиме не ги знам, меѓутоа ги памтам доста бројките и знам за кој играч станува збор, било тоа да е за Детонит играч, значи третолигаш кој оваа година влезе во втора лига, или пак за Брегалница Штип или за Кошов. Значи ги знам по бројка и детално ги анализираме и така ги подготвуваме играчите, и нормално тренизите се сведуваат на тоа да играме што е можно поофанзивно, па макар и да примеме двама, да дадеме 3 гола. Така. Е, токму тоа го сака и публиката. Како е посветена? Па, тоа што е, воопшто ме радува мене и сите симпатизери и љубители на фудбалот во Велес, и воопшто и луѓето кои што го спонзорираат фудбалскиот клуб Борец, конкретно господинот Кочо Ангјушев, е да се врати публиката во Велес, а ние во тоа успеавме, бидејќи еве на последните два надпревари со Брегалница, каде што бевме домаќини, и со Тиквеш, имавме една импозантна бројка на посетеност, ако не се лажам, на едниот надпревар 3000, на другиот 2500 гледачи. Па тоа би го сакали пролигашите наши? Па, луѓето се подсмеват, мислам, тоа е жално да се разговара и да се толкува и да се збори, бидејќи на еден надпревар втора лига има повеќе отколку на сите надпревари во прва лига. Секој според заслуга? Да, тоа е една од можеби причините, меѓутоа тука би се навратил перо, мислам дека помалите, така да ги кажам, градови или средини од Скопје повеќе го сакаат фудбалот, и еве на пример на натпревар ние со Јака Плачковица во Радовиш имаше едно 500 гледачи.
Ваши? Не, симпатизери на Јак. Добро, тоа е... И исто случај беше и со Кожов, значи исполните трибини, а во сеќавање ми е надпреварот, куп надпреварот, 16 финалето со Кораб во Дебар, каде што отидовме фактички да промовираме млади играчи и можам да кажам дека и свесно испаднавме со оглед нека приоритет оваа година ни е влез во првата лига. Беше исполнета трибината и после секоја шанса и после секој удар имаше воздишки на трибините и го слушав тоа на фудбалското ехо кое што навистина ве дразни. Значи може да заклучиме дека народот во Македонија сака фудбал. Несомнено. Меѓутоа треба да му се пружи нешто. За да дојде некој на натпревар треба да му пружиш. Ако знае дека гостува борец кој што игра офанзивно, дека има и шанси, и голови, и убав фудбал, не може да го спречиш да не дојде тој. А оно што беше за Скопје, разликата со малите градови, сега некој тоа ја го припишува на тоа што нели најголеми многу сложувања има во Скопје, па заради тоа публиката се дели лево десно, во овие помали градови во Македонија тоа е празник на спортот и затоа доаѓа. Јас мислам дека нема врска. Ако имаме добра екипа и добро гази, добра игра, добри голови и така натаму, ќе си дојде кој што сака, ќе си дојде секако. Да. Значи, не можеш да го делиш ти. Ако е љубител на фудбал, ќе дојде на фудбал, не можеш да го делиш на кошарка. Да. Тоа е моја размислување, сега не знам колку се оправо. Конкретен пример, Перо, е во контекст на сето ова што го објаснуваш, што и го кажуваш и наполно се сложувам со тебе, е ракометот Вардар. Значи, има и други манифестации во Скопје, меѓутоа салата Јанес Сандански е полна секој натпревар. Така е. Како е екипата по старост? Па, возраст, ајде, возраст, литературно ти ми замерат. Да, возраст. Значи, релативно млада екипа. А оно што не ме знае, а мислам дека доста луѓе ме знаат дека сум промотер на млади играчи, дека сакам млади играчи и ги форсирам, значи можам да ги истрпам што се вели во една ваква ситуација каде што императив е влезот во прва лига и нонстоп сте под притисок без разлика на кој противник играте и со кого играте. Мислам дека просекот на екипата ни е 21 година. Значи со оглед на тоа што во последната одбранбена линија имам двајца искусни играчи и голманот и еден играч во средниот ред кој што е другото е релативно све млади играчи. Другото е 20-20. Па, да, имам значи во последната линија играчи кои што се бековите се по 19 години, нападот Колевски 18 години. Ајки ги набројам сите Коцев, Трајков, Николовски, Христоф е малце постар, Стојковски, Калаба се малце постари, меѓутоа во глобало ова другото е све млади играчи и нормално клупата не е исто така со млади играчи, така да во секој момент кога и она правило што е дека мора да игра еден од 19 до 21 години, не дај Боже за случај нешто во првото полувреме, имаме адекватна замена и воопшто не се плашам и да ги промовирам и да ги вметнам во игра. Горест во фудбалскиот свет воопшто, значи влада една интересна поговорка, размисла, мисла, не знам како ќе ја кажам и како да ја крстиме сега, дека за да има клубот успех, треба поголемиот број на играчи да бидат од градот, од каде што потекнува. Ова клубот за тоа што наводно нели си го сакаат повеќе и слично. Каква е ситуацијата кај тебе? Ајде, мислам, ова е прашање кое што првпат го поставувам во емисијава, колко што се сетјавам. Јотоа, дали има велешанци някои што играат? Па види, вака, Перо, со оглед на тоа дека во Борец, мислам и Велес како град во последните 18 години не бил толку застапен на фудбалската мапа во Македонија, значи, мислам дека 2013-14 Гемиджи, желбата на Кјумбев кој што потекнува е име кој од градот кој што можам да кажам председател на синдикатот, да, неговата желба за возобновување на фудбалот што се вели преку свој фудбалски клуб Гемиджи, па се со доаѓањето на господинот Кочан Ѓушев повторно се враќа и фудбалот доаѓа пак да биде број еден во
Во Велес, иако не смеме да ги занемариме, дека уште од минатото знаеме ракометот во Велес, од бојката, маслодајна, па и кошарката, Житовардар. Значи, во Велес од секогаш имало спорт. Не е спорно тоа, меѓутоа фудбалот бил така да кажам маргинализиран во последните неколку години, меѓутоа е последните 3-4 сезони повторно се појавува на мапата и сега има еден јас во тој контекст на тоа што ме праша дека дали има велешанчина. Оние штидрат да, и деца да, кои што се завршуваат. Повеќето за да, на пример има 2-3 играчи кои што играат во прва лига и се стандардни таму во тој, меѓутоа ете потекнуваат од Велес, меѓутоа со оглед на тоа ситуацијата била како так. Што била, немало услови, тие заминале во си ја барат среќата во други средини. Тенденција на мене лично, исто така и на спонзорот, и на нормално, јас сум свесен и стојам за тоа, и од секогаш сум за тоа, бидејќи јас лично сум го осетил тоа на своја кожа, дека треба да се промовираат млади играчи кои што потекнуваат од самиот град, бидејќи нормално со тоа едно дете може повлекува 5, па тоа 5 уште 5, па уште 10 луѓе кои што ќе дојдат на тој фудбалски надпревар. И ние веќе во нашата екипа, значи во нашиот тим, имаме приклучено 3-4 млади играчи кои што се од фудбалската школа на Борец Велес, кои што играат во тие младински категории кадетски и партиципираат на тренизите, дури се и во составот, а некој веќе и дебитира оваа година. Браво. Кажи ми, дали да ја тргнеме сега првата екипа, нормално има јас после сите овие години пауза, 18 години спомнам. Дали може сега... би греша, може не се 18, меѓутоа во некој муабет имам чуја. Нека се 15, да. Не, нека се 15, нека да. Се 10, значи воопшто не е битно, голема е тоа временска дистанца. Дали сега во на младинска пионерска школа, кога веќе гледа дека Велес, се надевам, ќе биде прволигаш до година, односно средна година, како иде, па до година, не? Да, средната на прволигашка. Средната надпреварувачка, дали сега па дечиња има повеќе кои што се приклучуваат во некои се чувствува ли тоа може би? Или па, не си водил сметка се уште за тоа? Не сум водил, верувам, бидејќи се фокусирам на самиот надпревар и кога одам према клупата каде што се резервите, каде што е нашиот бокс, така да се изразам, може би страмежливо погледнувам да видам колку има публика, бидејќи некјам да ми, како да ви кажам, да се експонирам до тој степен, гледам да функционира све најдобро со мојата екипа и меѓутоа последните неколку надпревари имав прилика пред да слезам долу на теренот, бидејќи со облекувалните се малце погори, па има еден стил како англиски стил, уште да се покрие, да се направи, би било навистина прекрасно самиот излез до самиот терен. Приметувам дека доста млади дечиња, така да кажам, со своите родители, татковци, доаѓаат и ги следат надпреварите, а исто така имаме и оние дечиња кои што собираат топки, дури веќе ги знаат и фудбалерите и имаше еден момент кога на пример еден од можам да кажам еден од носителите на нашата игра Симе Христов беше повреден последниот надпрев, па настапи 20 минути, па дечињата почнаа ме прашуваат: "Шефе, шефе, Христов ќе влезе, Христов ќе влезе." Ги слушам тука и на вистина моментот кога го повикав, публиката аплауз, значи ги препознаваат веќе и мене, тоа ми мене лично ми годи што ете тие дечки, ја пак ќе кажам. Тие се тие што го доведоа Борец до овој степен каде што се моментално и каде што се наоѓаме. Ние сум, значи јас сум мојот стручен штаб, ние сме само нивна поддршка. Значи ние сме тука да ги насочиме, да ги упатиме, да ги помогнеме и нормално да ги мотивираме да го излечат најдоброто од себе за Борец и за Велес. А ти сам ја задоволен си те прифатиле во Велес? Па знаеш како е нашиот Перо, значи, искуството моје, кажува, сум бил интернационален и како фудбалер и како тренер, значи, имам искуство, воопшто не се плашам од предизвикот, било која средина, дори татко ми вика, сега ќе ве човек и намарзате, прати ке се снајдеш, значи, бидејќи излезен сум релативно млад, 18 години од Македонија како фудбалер професионален, воопшто не ми представува проблем да се адаптирам, а мислам дека резултатите... Тоа што сум го створил во овие 6 месеци доволно зборува за мојата работа. А дали ќе ме прифатат, тоа е нивно, мислам, тоа е субјективно и тоа не е до мене, меѓутоа верувам дека до сега не сум имал никакви проблеми, напротив, не кажав, публиката го прифаќа стилот и начинот на кој што ние играме. Познавајќи те тебе, да. Дека секој си и премногу скромен може би за оваа професија, знаеш ли да се налутиш некогаш да
Ja sam imao prilike, znači, dugogodišnje работен ли као новинар, а тоа ќе ти го потврди и татко ти. Да. Дали? Ти ми дозволиш оваа прилика и почитување тоа, значи, да го поздравам Зоран Михајлов, мојот колега постар од кога што, ете, гледајте го, следите го и Гулчев, може и овој за не. Секако го поздравам во секој случај. Имам гледано како лупаат тренери на полувреме незадоволни, па викаат, па пцујат по играчи, па трескаат со нозија, фрлаат столици и така натаму. Таков темперамент си и ти или си посмирен? Се трудам да бидам, доека го водам над преварата, нормално пред очите на јавноста и на гледачите, да бидам смирен и да ги мотивирам играчите, благо речено со многу така благи зборови, меѓутоа мотивирачки. А за тоа како сум во соблекувањето, тоа во некоја следна прилика можете некои од играчите да ги, што сум бил тренер, да ви кажат, например, точно е дека знам да излезам од кожа што се вели поради не, како, дали недоволна мотивираност или неизвршување на тие тактички замисли кои што ги сум ги барал или некоја комбинација која што треба да се одигра и на полувреме. Знам да бидам доста агресивен и доста, така да речам, лјут и према играчите и према сите. Дури се случува дел од стручен штаб играчите да се потрнат малце подалеку од мене, бидејќи знам да бидам и да скршам табла, да фрлам водите, да направам некој ексцес. Меѓутоа, верувате тоа, не сакам да го направам, меѓутоа, натре ми ме побудува, бидејќи знам дека играчите може тоа да го направат, и, а не го прават, а криво ми е, знам дека може да го направат. Воедно и мотивирачки делува до, Кајнив, што многу пати во оваа полусезона и се покажа. Ако ти е за утеха Мурини, нонстоп, тако го видовме и вчера на преварот со Арсенал. Да. А и Фергусон го има гаѓано бекам со копачки, па заради... Да. Не сум до тој степен, меѓутоа да, знам да бидам, што е и нормално во секоја работа, каде што сакате да бидете успешен, нормално некогаш и самиот се ставам во ситуација дека може би тоа што го правам не е добро, меѓутоа познавајќи се себе, знам дека тоа го правам во добра намера за играчите да го сфатат во добра намера. Јас би се осврнал сега на инфраструктурата во Велес. Имате еден прекрасен мини спортски центар, како го кажем. Има една прекрасна сала, тука во склопот има и теретани, не знам дали е приватни или не, не е ни битно. Значи, има теретана, имате стадионот и тука, па подоле има уште еден уштежни игралиште, не знам дали го користите. Од агенција за млади спорт. Ето, така. Сето тоа е сместено покрај Вардар во еден парк, еден прекрасен, многу бави услови, не знам колку сте сега, сето тоа што е направено, колка е ваша функција? И дали ги користите тие работи, игралиштето? Еве сега, кога сме веќе во инфраструктурата, значи тоа е, мислам, дека најболната точка. Тоа е воопшти во македонскиот футбол. Во Македонија, генерално, да. И во футболот и во другите спортови. Еве, гледате нешто, кошарка, некој натправи се скоро, бев салите, ладни, навистина, ако немате некоја јакна, кебиња, ракавици, капа, навистина е тешко да се следат. Не велам сега за надпревари како што е МЗТ или работнички, меѓутоа овие другите клубови. За жал не ги користим максимално, морам да кажам. Значи условите како услови фудбалски ги имаме, значи задоволителни што се однесува до соблекувална за нашите играчи, просторот горе, клубскиот дел, за нас тренерите, теренот, реквизити, тоа да, располагаме. Терените во наводници што се правени од Агенцијата за млади и спорт пред неколку години се надвор од функција. За жал морам тоа да го потенцирам и ќе го кажам. Не се квалитетни? Не се квалитетни воопшто. Ние се молиме некогаш и да падне дожд кога имаме. Ние сме, како да ви кажам, во мала, да речам, негатива, бидејќи нонстоп тренираме на вештачка трева, а надпреварите во гости ги играме на природна трева. И ние кога ќе дојдат да се одиграат тие надпревари, барем 25 минути ни треба ние да се осетиме, да се адаптираат самите играчи. Значи, навистина е тешко. Кој сака, нека му обедува. Јас сум бил играч, значи сум имал прилика да играм и на вештачки, на природна. Вие се играте на вештачка трева? Ние се играме на вештачка трева. Колку, извинете, да прекинам, колку терени, колку втора лигаши имаат вештачка трева во Македонија?
Само ние. Само вие. Само ние. Исто мислам... толку праволигаши. Да, само вие. Само ние, да. Мислам да. Да. Само ние. Значи единствен терен ми се чини кој што ги задоволува меѓународните стандарди на УЕФА и на ФИФА е теренот на вештак за вештачка тренера во Рефлектор Велес. Имате? А, немаме, меѓутоа мислам дека се во програмата за да се постават и веќе има поставено столбови, меѓутоа сега да видиме со рефлекторите како ќе биде што бидејќи сепак мислам дека со теренот и со салата и со сите тие објекти спортски стопани со и понатаму општината. Не се дадени во на пример на некој спонзор кој што би инвестирал, кој што би направил да би тоа функционира, може би да биде подобро. Дали Велес влезе во групата на оние 4-5 стадиони што требаше ги прави локалната самоуправа, фудбалска федерација? Значи во Велес она што е убаво е бидејќи кога ќе дојдете на фудбалски натпревар имате каде да седнете и да се чувствувате навистина кога да сте на фудбалски терен, на трибина која што е комплетно целата трибина опремена со нови фудбалски столчиња. Зборуваме за овој дел главната, големата трибина. Големата трибина, не од кај влезот, платформата, не од кај влезот, значи од кај платформата кај што е таа главната што се гледа, така зад клупите за резервни играчи, со донација од фудбалската федерација се поставија и навистина изгледа прекрасно, ако го ќе видите, бидејќи можете да седнете на пластично столче и да се чувствувате природно ко на градски стадион, мислам дека се такви столчињата. Колку публика собира? Мислам дека 2000 и 2000 на таа главна трибина. Сега ако се направи тој проект и од другата страна да се стави, видете, во Македонија значи ние не треба да тежнеме за некој мега ломански или некој спектакуларен стадион или доволно да имате стадион од 5000 и да ви биде 1000 гледачи пополнет, вие да сте стрекни. Значи, не треба да патиме со атлетски патеки, со... Како не, да... тоа е друга прекрасност. Друга димензија е тоа, како да ви кажам. Еве, доволно е да гледаме се с благодарение на овие оператори што ги имаме, ги гледаме сите надпревари фудбалски. Еве, кажете ми, Германија може 2-3 клуба кои што играат со атлетска патека, другото е све самиот стадион, теренот, публиката е фактички влезена на теренот. Не само тоа, јас ги следам надпреварите од Шпанската втора лига и тоа се стадиончиња кои што се собираат 5 до 10.000 гледачи. И сосема доволно. Да. Сосема доволно, ми се чини дека и во Македонија не треба поголем стадион. Не треба, верувате. Меѓу 5 и 10.000 гледачи. Борете да имаме за... еден како арена, што е... Или ете, имаме. Еден, да. Ете, имаме. Тоа другите, а меѓутоа, многу се преамбициозни, верувам и перо. Како да ти кажам, кога со тие програмите политички кои ќе влезат, еве ние ќе направиме ова, ќе направиме стадиони, еве направија во Битола и... А што направија ништо? Што направи? Што направи во терен, со теренот во Тетово? Тетово, значи, стадион кој што е паравен, јаколку што знам, со пари од самите граѓани, со само придонес, мислам дека така се... Еден од поубавите стадиони можеше да биде. Да биде. Еве го, не ги задоволува нормите и стандардите за да може Шкендија или Ренова или Тетекс да играат над превари од европско ниво на тој терен. Е, сега тука се криви и самите локалните клубови. Власти и клубовите. Еве, ќе се вратам и за Штип. Штип пред две години, три, си играше еден фудбалски надпревар под рефлектори, Пелистер и Брегалница Штип 2-2, се сеќам, дошто имаше рефлектори, теренот феноменален, пуштен со донација, прекрасен терен. Еве, оваа година ние игравме со Брегалница исто под рефлектори, 6000 публика. Прекрасна амбиент. И ќе се напоменам, Штип заслужува можеби со теренот, меѓутоа како го одржува теренот, навистина е жално. Еве сега гледав еден надпревар од втора лига, бидејќи ги пратам конкурентите. Теренот беше катастрофален. Па теренот треба да се одржува. Подобро веруваме на ламинатов ќе одиграме отколку на теренот. Теренот треба да се одржува. Треба перво еве на пример да се минува тревата од време на време. Значи не се плашам да го кажам, ќе го кажам, тоа е јавно. Теренот е на 30 метри од реката Вардар, значи со ние пожарни карни црева може да се дојде до хидрофорот и тој терен нонстоп во летниот период да биде да се прска. Меѓутоа, не знам зашо не го прават, тоа немало вода. Не ми е јасно. Меѓутоа, ако тоа ти е... кажам една цена, ако ти кажам цена за правење терен, значи со сите нишани што велиме, нов бусен, одново се по најнови, како се вели, проекти и технологии со затоплување, со оние со вододоздола, да, со да. Одмрзнување и така натаму и така натаму. Вклучувајќи тука и одржување.
не одржувањето, него ако сакаш, значи, ова е до тука, ако сакаш и хибрид да го направиш, да. Кошта уште 200.000 плюс. Значи, еден таков терен, комплетно да се направи, кошта 400.000 евра. Со нов бусен, значи, одење на еднометру земја, инсталации за одвод, довод, цевки, прскање и така натаму. Нема потреба тие црева до Варда да се, значи, се е тоа, за фудбалот се тоа ситна пара. Не знам, ќе се сложиш. Да. 400.000 за да имаш терен и тоа во Ранготна, ако додадеш, како се вели, и хибрид, тоа е плюс онаја машина што го прави, да. Нели, полувештачки, кој што исто така се коси и слично, добиваш терен во рангот на Вембли. Значи, тоа е податок кој што ме фрапира колко е техниката, односно технологијата ја на напрати, колко се паднати цените за правење еден терен, на што велиме, нали, спортски боли глава. Да. За 400.000 евра ќе имаш терен во рангот на Вембли. Јас не знам сега што треба повеќе да се направи, а 100.000 евра дававме за... Не, 200.000 евра, прости, игралиште за млади, за млади спорт. Ај ке се навратам на уште еден податок кога се правеве тие без разлика политички кој бил, како бил, не е битно. Збориме за спортот сега генерално. Често патувам за Бугарија и Ранковце, патот према Крива Паланка, так. Од лева страна, не можам да не се начудам и секој пат кој ќе поминам, да речам, добро, ќе правиме ли ние Новак Джокович. Таму има два или три терени за тенис. За кого? Со кој проект? Колку има таму жители? Од каде излегуваат? Па сите знаеме дека тенисот е спорт на богатите и од каде потекнува и каде треба да се инвестира. Ясно. А фудбалските терени сосема спротивно. Значи од ке тие посиромашните таму да се инвестира за тие деца. Мислам малце е смешно, меѓутоа реално во Македонија. Јас малку ќе ми просто избегнам од темава фудбал и пак е поврзано, меѓутоа предложив и кога беше господинот Топурковски дека госте. А и во разговори со директорот на Агенција за млади и спорт, господинот Кајски, и дадов еден предлог. Значи, оно што е фудбалски терен, и фудбалски терен треба да се направи и да биде само фудбалски. Значи, еве, го имаме градски стадион, за мене, че си остане градски. Градски, да. Ова, со Тартан Патека, го имам Охрид со Тартан Патека, и доволно е за големо натпреварување, за натпреварување. Да. Меѓутоа, предложив следно, не знам колку ќе ти се допадне тебе. Значи, имаме тие 50 фудбалски игралишта кои што ги направија властите. Барем половината стојат неискористени. За да се стави Тартан Патека околу едно игралиште, треба 120.000 евра. За да се направи комплетно атлетски стадион, значи, зборувам за атлетски стадион, да. Сосем мал број седишта и така натаму, сето тоа би коштало некаде околу 200-300.000 евра. Зборувам за сосемије реквизити, мотки, скокови, копија, слични. Стартери, препони, слични. Дали не е можно, барем пет од тие такви што стојат да се претварат во атлетски стадиони, за да не се имат токму така. Зашто за фудбал и онака не се. Да. Премногу се тврди, премногу се грубо направени. Не знаеме по кои стандарди се правени. Ма не само тоа, јас сум разговарал и со други. Летно време се тврди као камен, зимно време се ораница. Да. Значи, не можеш, тотално се неупотребни. Да. Меѓутоа, може да се пренаменат за атлетски стадионшија. Па да направиш 2-3 во Источна Македонија, 2-3 во Западна Македонија, ти ќе имаш атлетика. И многу деца, ако се бориме за во здраво тело, во здрав дух, и ако сакаме повеќе деца да вклучиме во спортот, тоа е начинот. Да. Може би детенцето е буцко, па не може да трча и фудбал да игра, меѓутоа може да фрла дјуле. Да. Може да фрла копје. Тоа ми беше идејата, тоа ми беше планот. Добив некакви ветувања, нека ќе биде разгледано тоа, меѓутоа колку и како не е моја работа. Верувам, еве кога сме веќе терените, на пример, жално е Победа да своите надпревари од шампионатот ги игра или во Турново, или во Струмица, или во Битола,
а да не ги игра во Прилеп, стадион кој што, ако не се лажам, пред 20 години се одигра и меѓународен натпревар Македонија. Репрезентација. И јас се сеќам. Со Албанија ми се чини. Со Албанија 1-0, Чирич, пенал, 80-та минута. А исто така и ние млада репрезентација, јас кога бев 21 година, со Турција, со една велесила, светска, одиграв место таму и стадионот беше исполнет 8-9 000 гледачи. Така е. А сега кога ќе поминете поред тој терен, имате победа, игра во Битола, игра во не знам каде. И на Могила. И на Могила, а за Могила не ќем да правам обед, зашто имав можност и прилика да играм со борец таму и среќа што беше лето. Бидејќи во зимни услови нема дека шанс. Нема ни грење, нема ни вода, нема ни ништо. Значи, тоа е навистина еден абсурд и е жално за фудбалот воопшто. И за победа, и за Прилеп, за еден фудбалски град, нели како што го велиме. Горост, не сакав да разговарам ниту, морам дефинитивно неизбежно е. Неизбежно е. Можеш да ми одговориш, можеш да го ритнеш одговора, значи се едно. Како ти изгледа тебе? Мухамед Сидио, како се вика подпредседател сега на Фудбалска федерација, кој што сега води федерација, склучува договор за изградба на некакви трибини на теренот во Чаир и во Охрид. Добро. А има 4-5 стадиони од проектот предходно, Грасот 4, како се викаш, усвари, Хетрик 4. Хетрик. Добро програмата? Па, воопшто не се ни питнати тие, не се ни до нигде довршени, а отвараме нови проекти. Мислам, дефинитивно, дали се работи по некој план овдека? Како ти изгледа тебе работа? Значи имаме 4 кои што не се довршени, правиме нешто ново. Нешто ново влегуваме и знаете дека и тоа нема да биде завршено. А јас се ќе те прашам конкретно, каде е фудбалот во Охрид? Ама нема. Охрид нема, Струга има. Добро. Охрид нема. Да, Струга колку има? 3. Што? 3 фудбалски клуба. Има. Има. Да. И навистина има подрече кое што создава фудбалски, да. Фудбалски, да. Така е. Охрид моментално јас знам дека е во трета лига и дека котира добро се во трета лига и дека мојот драг пријател Бочевски е тренер и дека има амбиции да. И е добро во трета лига. Охрид можеби го прават тоа бидејќи еве во овој зимски, да речам, подготвителен мртов период, многу екипи одат таму на подготовки. И може би и затоа, меѓутоа, трибините... Затоа не треба трибини? Трибините, да, малце нелогични. Убаво е тамо што имаш вештачка трева и терените на Данчо Целевски што се користат. Так. Значи, тоа би било паметно да се направи, например, реве, во другите градови. Добро рече ти, зашо да се занеме, реве, например, Велес. Штир, Велес. Гевгелија имаш, Струмица. Куманово. Куманово, значи да ги... не знам... Па и Тетово уште еден терен да се направи. Верувам, перо не знам како функционира. Не знам, јас мислам, чисто ја размислувам. Може би да, има нелогичности некои, што, например, не се работи по некоја стратегија, некоја програма. Пак ќе кажам, пак ќе се надоврзам, ќе бидам, може би, досаден. Меѓутоа, ја на нешто видено и на нешто остварено и на нешто потврдено, стојам и јас, конкретно за Исланд. Значи, прво што направиа и инфраструктурата. Така е. Значи, најбитен сегмент. Значи, вие куќата не можете да правите од врвот, ќе правите од темелите. Е, ке нас може. Ке нас се може, Пера. За жал, све може да се случува. И ако... многу е малце невкусно се и кога збориме на оваа тема. Сите сакаат да бидат тренери, сите сакаат да бидат политичари, сите сакаат да бидат водители. Значи, изгубени се, изгубени се нормите, контекстот, мислам, критериумите се изгубени. Господин Исланд. Јас и ти се сретовме во Рейкјавик. Да. Тогаш беше тренер во... Хотор, да. Така, не знам како се викаш. Хотор, Хотор. Хотор. Да. Окей. Какви се... Ајде за условите, не сегам да зборам, пошто предоставам дека се одлични услови. Меѓутоа, Исланд сега го спомнав, кога разговаравме таму, те прашав, односно, дојдовме на констатација дека не важи голема и мала земја. Да. Честопати, ние не можеме со Шпанија, ние сме мала земја. И ако сме ние мала земја, кокав е Исланд, тогаш од 300 000 динар. Меѓутоа Исланд, си е зигра, си ја тепаше Шпанија, 1-0 Шпанија. Англија победи 2-1. Англија победи 2-1. Кој е, во што е разликата? Менталитетот, тоа љубовта, парите, инфраструктурата, мислам, сето тоа, меѓутоа, што е најбитно? Значи, парите се број 1.
Меѓутоа, не може никој да ми каже дека нема и овде пари во нашава држава, поготово спортот и поготово фудбалот, каде што стигнуваат, еве самиот кажа, хетрик програма, не знам колку илјади или милиони. Значи тие пари треба да се распределат, да се распределат и да се постават за да се задоволат стварно потребите, основни услови за да имаат да се почувствуваат тие играчи, ние тренери да се почувствуваме навистина како да кажам спортски работници од фудбалот. Исланд, стратегија, значи на државно ниво помеѓу владата и фудбалската федерација на Исланд. Што правиме? Значи тоа се сондажи направени долго време, се скенирал терен од каде што, од каде потекнуваат, како потекнуваат, што е битно, значи имплементирање на спортот во образованието. Некој ќе ми каже физичко, не знаме перо порасна што се веде. Од прво одделение до шесто одделение, дали тие деца имаат физичко воспитание и дали некој од тие деца ги, некој професор или наставник по физичко ги обичува или самите наставнички кои што се одделенски наставнички им одржуваат час во училница? Ден и ноќ се игра. Е, па затоа перо не можеме да бараме. Ние, јас ке кажам, често доаѓам во ситуација со играчите да правам обед, значи, овие деца не се растени на улица и да играат да стават два камена и да играат фудбал, па да помине колата или да се трнат. Верувам, јас живеам во Дебар мало, значи јас не можам да поминам што има коли и кафани. А сите кукаме дека неаме. А помни се кафаните. И се возат најлудите коли. Мислам, ете еден момент. Значи, ја девојчиња ќе речеме, да, меѓутоа девојчиња, јас немам видено деца џамли да играат или ластик да играат. Значи, ги нема тие основни координацијски движења, перо. Значи, трагично е. Доаѓаат во ситуација, например, деца 10-11 основни координацијски движења не можат да направат еленски скок, не можат скип да направат. Што е малце, не малце, многу е зачудење. Многу е зачудење. А ако ми верувате дека јас имав прилика со оглед на тоа вистон дека рано станував, си имав некој свој режим на живот, 6:30 кој ќе оде во теретана или на базен или кој ќе оде во џакузи, во 6:30 децата малецки дојдени со родителите со елечиња на минус 10 степени, они пливаат надвор на базенот и учат да пливаат. И сега ако некој не знае, Исланд има нормално и пливачи кои што се во ред категорија, не знам се дали грбно или не ме фаќате за збор, значи се од светски калибар. Ракомет? Ракомет, фудбал, кошарка. Они во кошарката мислам дека имаат само еден натурализиран играч, за разлика од другите држави. И сега тоа, пази, нека се само овие четири спорта, пливање, ракомет, фудбал и кошарка. А верувам и дека тие луѓе се толку задоволни од таму, од условите кои им ще се нудат, нормално сега ќе рече некој, не е мрак 6 месеци, мрак е 30 дена. Сонце 24 сата што велиме 30 дена. Значи не е тоа така како бау како што се збори. Меѓутоа тие луѓе се да задоволни и тие луѓе стремат, тие ќе излезат надвор. Јас ги пратам, ги гледам и мои играчи што биле и играчки, и фудбалерки кои што живеат, работат и друго студираат по европските земји, меѓутоа тие се враќаат назад повторно во Исланд. Значи они се задоволни, они се сакаат земјата. Значи они пак прават. Ама земјата им пружа. Ни пружа, па затоа, ма може ке нас бе перо да се пружи, не може никој да ме убеди. Не може никој да ме убеди. Зашто на пример јас сакам еве, сакам да излезам надвор, меѓутоа тоа мое меѓународно искуство сакам да го имплементирам тука, каде на друго место. Ма дали некој те ангажира, дали некој те пошла го да чека, ти имаш меѓународно искуство да те кооптираме да работиш со една репрезентација? Не, не ме прашал. Јас и во гостин кој бев кај твоите колеги. Во пом погодак, кажав дека моментално јас се гледам во борец, значи јас сум професионалец, ја терам работата таму каде што сум, а за тоа може утре, задутре или кога нема да бидам на позиција во борец или во некој друг клуб. Меѓутоа јас сум тип на човек кој што сакам секој дневно и каде дневно да бидам на терен, а не сум во ситуација да бидам сега во месецот 2-3 дена или 10 дена да идам не знам каде да правам подготовки и после сето тоа е во ред. Значи ти си професионалец, само и момент се си во борец и се гледаш во борец. Да. Тоа е чесно, тоа е професионализам. Меѓутоа, ако некој гледа во тебе перспектива на македонското тренерство, ајде да го кажам така, треба да те земи да рече Горас, застани, дојди вамо, ти ќе ни бидеш селектор, па ќе напредуваш селекторски. Што сакам да ти кажам? Еве, во Велеси, дали некој од селекторите, почнувајќи од млада, било која, дошол кај тебе да одржи тренинг? Не.
Што ќе им каже тој на селекторије? Треба да е врв на одредена генерација. Што ќе им каже тој на твоите АРЕБ играчи во првата екипа кога знае помалку од тебе, кажи? Перо, значи, еве се сложувам со тебе во овој контекст напомно. Јас кај кажам, пак Исланд, значи, јас работев со млади категории, значи, селекторот на, еве да кажам, U18, така репрезентација, или U19, доаѓаше и ги скенираше и пратеше секоја можност, бидејќи ние бевме град кој што е другата страна на островот, значи 700 км од Рејкјавик, кога идевме да играме над превари, он ке се чуеше за пример Петар Едиковски дека е одличен фудбалер или Гораст и ке дојдеше и да ги гледа тие над превари, он доаѓаше и ги присуствуваше и во живо ги гледаше. Што мислам дека овде во Македонија не е тоа практика во младите категории или пак многу тренери не знаат или знаат селектори дека доста од играчите им играат во втора лига, па верувајте во втора лига. Никогаш не дошло да погледа. Не, U19 Станковски следеше неколку надпревари ке наш бидејќи имаше двајца репрезентативци Колевски и Ѓоргиевски, тоа знам со сигурност. Меѓутоа до 21 година или другите не сум приметил, на пример да дојдат или да пратат, ке дојдам да следам, да гледам. Јас вчера гледав фудбалски надпревар младинци, значи тоа е 18 години, помеѓу Вардар и Шкендија. Значи, идам, пратам, ги гледам. И дури се чудат века и ги знаеш децава. Ги знам, зашто ги пратам, зашто ме интересира. Мене не ми е проблем да идам и на Вардар и во Ѓорче и во Шкупи и да гледам над превари. Значи, тука ги гледаш ти со што располагаме, утре задутре ќе видам некој интересен играч, па ќе го земам. Така е. И ќе го промовирам и ќе го, ме разбирате? И затоа кој ќе ми речат, го знаеш, го знам, и сите се чудат, го знаат како го знам. Сум го гледам и веќе ги знам и ги пратам. Не знам, јас да сега искрено немам слуштото дека е селекторот на А репрезентација Ангеловски да рече, чекай, Гораст, денеска секам ја да одржам тренинг со твојата екипа. Не, нема, не било пракса ни во минатото, а за разлика од тоа... А перо, не ли е тоа добра работа? Не, да, тоа е феноменална работа и за самите фудбалери стимул, без разлика кој е селектор, сепак тој е селектор на... 4-5 месеца стојат без работа. Што работат? Нашите селектори, кажи ми, кога еве сега... Да, еве сега ќе се навратам. Маце ми беше чудно, што и ние во периодот кога беше екот на светскиот шампионат, кога се игра многу надпревари меѓународни, ние не одигравме ниту еден. Ние фактички од април месец до септември немавме пауза. Ни еден меѓународен надпревар. Маце беше чудно за мене, меѓутоа тоа е стратегијата, одлучува селекторот, значи не навлегувам во тој негов домен, како што и он нормално верувам дека не навлегува мојот, секој си работи спрема свој систем, своја програма и си се тера по тоа. Малце се чудно. Меѓутоа, ова што го кажа, да, би било убаво не само во втора лига, и дури во прва лига да оди да следи и, трета, нека, и да ги не... види да тие играчи како се, што се работи, дали се работи, кој е програмата, дали може па да дојдеме да седнеме да направиме муабет, јас мислам вака, ти мислиш вака, значи да ги сублимираме па да се вкрстиме, да се судриме со мислењата, па тоа да излечеме нешто позитивно што ќе можеме да го имплементираме, да сите добиеме од тоа. Така. Да, тоа за жал во Македонија, ја го реков тоа и во емисија па ќе се навратам во, значи не сме транспарентни. Значи до ден денеска јас на пример сум генерација втора од пролиценца, сем годината кога беше председател Харалампи, кога бев и селектор на женската репрезентација, бев пратен на едукација, имаше тогаш програм со Менсурија Купи во Италија, во Милано, на Интер, ги следевме тренизите две недели, значи покриено све комплетно беше од федерацијата наша во соработка со нивната, дојдов со записи, видео, со програма составена, дадена, предадена, зашо чеков дека некој ќе ме повика како селектор, ако не бара ништо на женската репрезентација, да идам на тие колеги мои што беа тогаш во Б или А лиценца, не го разда каже туку Гораз да им презентира тоа што го видел, па они ако се инсерирали работа, тоа ни понатаму. Верувај ми дека тоа не сум го добил. И ова што се прави е навистина многу малку за тренерската фела, тоа морам да го напоменам. Значи, тие семинари, еве се пред малку седев со, ајде ке кажам, мојот ментор Ѓоко Хаджиевски и дискутиравме, да.
Значи имав прилика со него и Коки Аврамовски, Мате Мирков да соработуваме во Емирати и правевме муабет, баш некој запис гледавме дека на тоа ниво во Емирати како се организира на секој два месеца се собираат тренерите и дискутираат и некој видео правевме муабет како Ѓоко презентирал и што ги гледа слабостите со тоа што работи со арапските фудбалери во Емирати, што би мислел он дека е добро да се смени, па тој холандјанецот, па тој не знам кој друг тренер, значи да се сублимира од тука они да излечат, за да можат они да го имплементираат понатаму за доброто на нивниот фудбал. За жал, тоа кај нас не сум го стретнал. Семинари не сум видел да има да седнат, например, порано знам дека имаше невика пред тоа запишување, ќе ни одржа. Малку е, верувам и перо, малку е. Значи, малку се вложува. Јас сум вложил некоја известна сума за да дојдам до таа пролиценца. Меѓутоа, јас каде ми е тој фидбек? Јас самиот, значи, сам се едуцирам со Ѓоко Хаџиевски, со искуствата што ги гледам, со надпревари, што сум бил надвор, па сум гледал тренизи на други. Го крадеш за најд. Па да, например, и го наоѓаш ти патот и малце тоа чудно за разлика од другите европски земји. Например, селекторите, ако одат на тие семинари каде што се собират најдобрата фудбалска фела, да речам, па рете да не викнат нас тренерите, да ни кажат, еве, момци, беше селекторот или беше тој и тој, па имаше ова, па дојдете, па видете. Сега јас треба да се јавам, мало имате ли вие материјал во ФФМ? Па ФФМ е тој што треба мене да ме, бидеќи јас сум потекнувам од таа школа. Не јас да се нудам и да вртам телефони, дајте ми треба програма за тоа и тоа. Мислам дека малце тука треба тие работи да се средат. Не напаѓам тука никој, меѓутоа, пак ќе кажам, се водам на искуството што го имам видено надвор. А доволно кажува тоа искуство надвор и земјите во кои што сум работил, до кај стигна или каде се сега. И во Босна сум работил, Босна беше партиципиент, еве сега со просинечки напредуваат. И карантини дека има, и дека помошни терени мораш да имаш, и дека ако ги немаш помошните терени не можеш да играш во прва лига, па за Црна Гора дека мора да има вештачка трева или мора да има рефлектори. Ние бараме квалитетен фудбал во еден сад да ги играте над преварите последните 4 кола или 5 за фудбалерите на не, правам за сега, за овој период на температурата каде што може да биде и на минус 5 или каде што може да биде 5, па кога, дали е доручек, дали е ручек, дали е вечера, ти треба да ги земеш те играчи, дали карантина. Биоритемот има тотално изместен. И ние бараме некој квалитет, па кој ќе имаш рефлектори, кој ќе имаш подобри услови, кој ќе имаш подобра подлога и подобри терени, нормално и резултатите ќе бидат подобри и ќе се покажува и нема да чекаме Вардар или Шкендија или Работнички, ќе бараме другите клубови нормално да партиципираат и да бркат Европа. Веќе ќе може да се направи еден друг систем. Натпреварот се игра во натпреварите, колото се игра во 20 часот. Сите играат во 20 часот, можеш и директен пренос да направиш. Па тие не сме застапени снимки токму така. Ја во Слобосна еве се Седловски случајно на порталите гледам пресконференција победи се некој надпревар за Босна конкретно каде што ние пред надпреварот во петок сабота се игра имаш пресконференција после надпревар одма даваш изјава јавно телевизија унилатерала иде тоа се пренесува директно во студио или па се прави снимка или па има спортски прегледи меѓутоа еве за жал тоа кај нас еве лигата во Косово фудбалска Raiffeisen или Шпарка се е спонзор. Ние уште не. Не, нема уште. И мислам, жално е да збориме за тие работи, меѓутоа тие се тие работи од кај што негде треба да се тргне. Господине Косово, времето отишло. Ще останем уште малко. Да останем. Господине Косово, јас ќе да повазам сега и со репрезентацијата малку за 3 минути, колко ще ги имаме до крај. Значи, баражот треба да играме со Косово, но со полуфиналот, па потоа ќе видиме кој ќе не биде финалист. Кој ќе не биде, ако поминаме. Да, поминаме, да. Го гледав Косово. Косово игра одлично. Еден добар футбол, барано ма што го гледав на телевизија. Да, со Азербејджан, се чекаме ново последната, да. Одигра одлично и веќе гледам, почнуваме уште, земале уште некој играч, сега веќе се спрема за 2020 година за надпреварот со нас. Можеме ли да го поминеме ние Косово, ако се однесуваме вака? А добро, сега преток тука се многу фактори. Како играчите наши ќе се поставува, дали ќе бидат стандардни, бидејќи на вистина се имаме една квалитетна, една имаме, да, една од најталентираните и мислам дека се прав момент и дека групата релативно со покрај Полска, Израел и Австрија, можеме да се носиме, имаме квалитет, имаме играчи кои што играат се на високо ниво во добри клубови, во добри лиги. И мислам дека веќе треба да се направи тој исчекор понапред. А што се однесува до тој полуфинален со Косово,
Мислам, тоа ни е најкусиот пат, можеби да... пат, меѓутоа, реално, јас мислам дека и сега имаме реални шанси, меѓутоа, сепак, Полска, Австрија може да бидат по-квалитетни, Израел, бидејќи се тоа репрезентација со поголемо меѓународно, да речам, интернационално репрезентативно ниво, отколку што се нашите. Меѓутоа, ја верувам во овој тим, во овие млади играчи, верувам дека имаат реална шанса, а за Косово, верувам дека ќе биде тоа многу тешко, бидејќи ви самиот кажа, они верувам дека во оваа година и пол дури може да се појачаат, може да веќе земале играчи, а тоа што ги гледав јас со Азербејџан 4-0, навистина и мене ме стави во една таква ситуација, мат да навистина треба да се сватиме сериозно, меѓутоа верувам дека овие момци се кадарни, дека може да направат барем Македонија да еве стигне еднаш кај еден голем со оној успех до на 21 година, токму да се наследи сега со овие. Види, ајде поправиме ако грешам. Мислам дека со сите овие имам играно со Полска, со Полска не се сеќавам. Со Полска не се сеќавам. Меѓутоа со Израел имам играно. Имам победено со Израел, да. Со Австрија имаме играно или не? Мислам имаме играно. Имаме пријателска може одиграно, значи да. Види, тоа не се репрезентација кои што стрепиме и не се репрезентација од висок калибар, меѓутоа се репрезентација кои што треба и како да ги респектираме, бидејќи сепак една Полска милик кој таму играат, да. Кош Кришчовјак, Левандовски, да не ги спомнуваме, Австрија, Алаба, Малаба, Салцбург, Еве Лига. Значи, тоа се репрезентации кои што се навистина не се од врвот, меѓутоа се секоја штука. А јас мислам дека многу потешко ти не биде со Косово, нега со било која тие репрезентации, не од политички аспект, да не се сватиме погрешно. Меѓутоа, од оно што го гледа Косово во 2-3 натпреварија гледано, играат одлично момчите. Јас се изненадев, верувај, кога победија со Малта и напредуваат во гости 1-5 или 0-5 со Малта. Така беше. Да. 5 или 6, како завеше. Се изненадев од тој резултат. Страшно беше. Добро, гост. 7.5. 19.30, ајде со дреми за мене, дека јас со некој... Како велат, секој се своје нарече. Секој се нарече, секој се своја мака. Јас со скорски жаркан, некако ми е полесна, ти кажам. Така и емисијата ми е поинтересна и полабава, место литературно, да ја терам, ја терам по нашки. Како и да е многу успех со борец, се надевам дека во тие престанати 13 кола, овие 8 бола ќе бидат и повеќе може би одоволни. Утре знам дека имаш и пријателски надпривар. Не ги оставаш да одмарат многу. Не ги оставаш, нема потреба. Па добро, сепак штета да не се искористи времето и теренот со кој што располагаме, за да не барам се нешто, туку чисто нака релаксираш и да уживаме малце во резултатите и нормално да сведеме таа пауза да биде по-кратко отколку да биде 45, по-добро е да биде 25. Само кажа ми, кога почнува да се подготовки? Па, здравје Боже, следната година, со Господ напред, 15-16 јануари. Добро. Ти бидеме во контакт, ти ја бидеш повторно гостин. Ти благодарам што ти сега се озва на емисијата. И со задоволство ќе прифатам секоја твоја покана. Ти благодарам однапред за ова. Почитувани гледачи, тоа беше Горас Михајлов. Јас сум Петар Јадиковски, тоа беше емисијата Арена, се гледаме по 7 дена.